продолжуваме за могила со нови искуства и со нова енергија. Мојата визија за општината е урбано место со млади семејства, високи стандарди за живење, чиста животна средина и подобрени услови за секој граѓани. Реконструкција на постојните и изградба на нови локални патишта, активирање на природните ресурси за енергетска одржливост, проект за контролирано одлевање на атмосферските води, уредување на постојните и озеленување нови јавни површини. Станува збор за проекти со кои реално ќе го подобриме севкупниот живот на граѓаните. Најдоброто за могила. Јасмина Гулевска, Социјалдемократски сојуз на Македонија.